Почитувани сограѓани, после вложени 160 милиони евра за инфраструктура во комплексот Касарна, продолжуваме со капитална инвестиција. Во тек е јавната набавка за изградба на нова детска градинка и истата се однесува на изградба на целосна конструкција на објектот со поставена дограма. Објектот е предвиден да зафаќа бруто површина од 2012 метри квадратни и ќе биде наменет за прием на околу 250 деца. По изборот на изведувачот ќе бидат определени фазите на работа на овој објект. Исто така, во тек се јавните набавки за изградба на проектна документација за доградба на детската градинка Снегулка и за адаптација на дел од поранешниот мајчи дом во градинка. Со изградбата на новата детска градинка, како и со адаптацијата на другите два објекти, во голема мера ќе биде намален бројот на деца кои се наоѓаат на листата на чекање за прием во градинките во Битола. Локалната власт, предводена од СДСМ, за само 3 години комплетно ги промени условите во детските градинки. Реконструира и реновира санитарни чворови, комплетно опреми постоечки и стави во функција нови занимални, а Кравари доби нова и целосно опремена градинка. Секое дете заслужува шанса за правилен детски развој и заштита. Ние во тоа веруваме и работиме да го исполниме.